Градоначалникот на општина Пробиштип Тони Тоневски е избран за нов претседател на Советот на Источнопланскиот регион. Денеска се одржа конститутивната седница на Советот со новоизбраните градоначалници на 11 општини од источниот дел од државата. Го избравме господинот Тони Тоневски за претседател на Советот на Источнопланскиот регион. Воедно сакам да му честитам и сум убеден дека со неговото долгогодишно искуство кое што го има како градоначалник, но и во политиките за регионален развој, во овој мандат со овој состав ќе успееме во регионот да реализираме проекти кои што се од суштинско значење за целиот регион, односно за жителите кои што живеат во 11 општини. За мене како нов претседател на регионот и за моите колеги градоначалници, приоритети ќе бидат сите оние регионални проекти кои што и досега беа како проблем, меѓутоа од повеќе причини не се реализирани, меѓутоа и сите оние нови идеи, нови предлози со кои што ќе бидат засегнати повеќе општини од источниот плански регион. Дополнително денеска се одржа и конститутивна седница на Меѓуопштинскиот одбор за управување со отпад во Источнопланскиот регион. Изградбата на регионалната депонија во Свети Николско Мечкуевци останува приоритет кој треба да биде завршен во наредните години. Јас се надевам дека во овој мандат конечно ќе се реши проблемот со изградба на регионалната депонија, која што е една од најголемите проблеми не само во нашиот регион, туку на ниво на цела Македонија. Ние веднаш после седницата сега ќе имаме и состанок на таа тема. Се надеваме дека најбрзо можно ќе почнат поинтензивно да се одвиваат сите активности кои што се дојдени до некоја фаза, меѓутоа далеку од тоа што треба да биде. Затоа со овој состав на Источниот плански регион и со колегите од Североисточниот регион, како и со поддршка од министерствата, од владата, ќе се потрудиме да сите рокови да бидат минимизирани, односно да бидат скратени и колку е можно побрзо да се отпочне со реализација на овој проблем. На седницата присуствуваа градоначалниците на сите 11 општини од истокот, а претседателот на Советот на Источнопланскиот регион има мандат во траење од една година.